Покрај информирање за работни позиции, мерки за вработување, неформално образование и волонтеризам, координирањето на инфоклубовите во Битола и Штип имаат за цел обезбедување простор младите директно да се стекнат со искуства при снаоѓањето на пазарот на трудот. Денеска работеа под наслов Денови на поврзување. Овој настан нема за цел да ги информира младите. Го планираме да го реализираме во комбинација два методи, World Cafe методот и Живи библиотеки, каде што ќе се направи еден интимен, пријатен амбиент и младите ќе можат да поставуваат прашања. Од другата страна, говорниците, нашите гости, да им одговараат на нивните прашања, да се разговара за нешто што не може во секојдневието да се сретни, значи не можеме тоа да го прочитаме на некој портал, не можеме тоа да го добиеме како информација во некоја институција. Ова е можност за младите на некој начин, еве, да постават, условно кажано, интимни прашања до бизнисмени и другите учесници на овој настан. Инфоклубовите се отворија во 2014-тата, а една година подоцна Младинскиот културен центар од Битола почна со координација во Битола и Штип.